Неподнослива миризба во населба Баби во Штип на нозе крена дел од граѓаните. Позади објективот на камерата вела дека во самата населба има граѓани кои одгледуваат животни и со тоа се предизвикува неподнослива смрда на секаде. Проблемот велат не е од сега, се провлекува со години наназад, се променија неколку градоначалници, но тој не се реши. Веднаш за стадионот во населбата граѓани на државно земиште си поставиле објекти во кои чуваат живина и стока. Проблемот бил пријавен и во општината, но решение на виделина се уште нема, тврдат дел од жителите. Дали навистина пријавите пристигнале во општината и зошто не се реагира, одговор побаравме од комуналниот инспектор Борче Везенков. Тој истакна дека се запознаани со проблемот и дека во најбрз можен рок истиот ќе се реши, но потребно е прво од општината да одлучи што ќе се гради или постави на оваа локација. Тоа е точно дека е пријавувано, значи од наша страна до сега се евидентирани сите лица кои што чуваат таму живене и стока. Значи моментално сме во постапка да видиме општина Штип што планира значи на тој простор таму и да почнеме акција за чистење, односно да и се даде рок на собствениците кои што чуваат во тие кочени живене и стока, истите да ги отстранат во определен рок. Да кажеме во рок од 15 дена да ги отстранат, доколку не ги отстранат во тој период, значи по закон за јавна чистота и по одлуката за комунален ред ќе бидат соодветно пишани глоби во износ од 50 евра во денеска противвредност, значи за секој собственик кој што чува. И после тој период од 15 дена доколку истите не ги отстранат, значи од страна на јавното предпријатие Стипион, истите ќе бидат изрушени. Населбата Баби се наоѓа на границата во Централниот урбанистички план. Тоа значи дека таму не смее да се одгледуваат животни и стока, додава Везенков. Истовремено, собствениците на објектите нема да може истите да ги легализираат. Тоа во тој дел од градот значи спаѓа во границите на Генералниот урбанистички план, што значи не е дозволено чување на живине и на стока. По одлуката за комунален ред значи е дозволено чување на стока во приградските населби, односно на местата кои што се оделечени минимум 500 метра од границите на Генералниот урбанистички план. Тој дел во градот значи спаѓа во границите на Генералниот урбанистички план, што значи истите ќе бидат санкционирани и ќе мора да се преземе акција за нивно отстранување од таа локација. Тие значи објекти, привремени објекти како што се кочени шупи, значи истите нема да бидат легализирани, бидејќи тие објекти не се предмет за домување, односно за живење, така да истите сигурно се во постапка веќе и одбиени, треба да се види со урбанизм. Проблем со поставени објекти на државно земиште во Штип се појавува на повеќе локации во градот, но Везенков истакна дека се постојано на терен и се работи за решавање на проблемите.